почување на мандата и законски е после секоја календарска година да има значи ревизија и да има ето истраги околу работењето. За мене тоа не беше ништо чудно, затоа што за моето работење постојано имаше истраги, вие знаете, се водеа истраги за сите тие години додека бев, не само од кога ми заврши мандатот. Јас, значи, во интерес на тие истраги, ево до ден денеска, знаете, дека не сум воопшто излезен ни на пресконференција, ни нешто да демантирам, ни нешто да потврдувам. Јас додека не завршат сите тие истраги, јас и не планирам да зборувам за тоа. Баш во интерес на тие истраги, јас знам дека работам чесно, дека работам поштено, дека работам согласно законските прописи, јас вервам повторно во системот, институциите, дека онака како што работам и како што знаја граѓаните како работам, дека така ќе биде и резултатот од тие страци. Има постои дилема и милионарите и милионарите, но гриб дека вашиот однос со господин Бакрачевски бил лош, наводно, дека со дел администрацијата ќе биде во лоши односи, а сведоци многу пати не гледаме заедно. Има тука вистина. Приватно, вие знаете од порано дека ние сме одлични пријатели, сме многу близки пријатели со Бакрачевски. Никогаш службеното не сме го мешале со приватното, приватно ние и ден денеска сме пријатели. И јас сум сигурен дека и секоја ќе останиме пријатели. Мандатите доаѓаат, заминуваат, меѓутоа треба да се негува, да се чува пријателството. Јас мислам и дека и сега се одлични односите, а исто така и дека и понатака ќе имаме одлични односи. Па сигурно, политиката е нешто друго, приватното е нешто друго. Јас колку што знам, тој е висок и висок политички функционер во неговата партија. Тоа си е негова работа. Јас тоа не го мешам со тоа. Тврдам дека исто така не сум имал никога, сум бил градоначалник, проблем со администрацијата, никога не сум градоначалник.